27 невработени лица кои поминаа четиримесечна обука стекнаа вештини за заварувачи, готвачи и слаткари. Во рамки на теоретскиот дел од обуката се запознале и со бизнис претприемништво. Еден месец поминале и практична обука кај постоечки фирми. Беа опфатени вкупно 27 кандидати, сите невработени, активни баратели на работа кои редовно се пријавуваат во Центар за вработување Тетово. Во текот на обуките имаа можност да проследат теоретски дел и да се стекнат со стручни знаења во однос на соодветно избраните обуки за стручни занимања. Исто така имаа можност од едномесечна практична работа во реални услови кај работодавач со цел да ги стекнат и да ги зголемат своите вештини во однос на избраните занимања. И се надеваме дека со вака стекнатите нови знаења, вештини ги збогатија своите компетенции и ќе станат поконкурентни на пазарот на трудот и ќе го олеснат својот пат кон наоѓање на вработување или отварање на сопствен мал бизнис. Петмина се стекнаа со сертификат за заварувач, 10 за готвач во угостителски објект и 12 за слаткари. Јас сум Глигор Јовановски, 59 години, од Тетово, и се пријавив во трудот. Ова е многу фина програма, едукацијата. Јас за готвач се пријавив. Секогаш треба преориентација, една работа ако не оди, нема или има повеќе кадри или нема работа, ако се укаже некоја шанса да се вработите во друга. И еве, јас сум работел во деликатес, порано сум бил, мислим, во стариот деликатес. Така не фати тоа 2001 транзицијата и ја морав, останав без вработување, вамо, тамо сум се влечел до негде, мислим. Сум егзистирал приватно, ова, она. Значи, човекот егзистенцијата треба да га тражи. Не може никој да му ја донесе дома. Се викам Сабри Јакупи. Мило ми е што има вакви обуки. Јас идев на обуката за слаткар и задоволна сум што соработував со разни генерации и пред се мило ми е што соработував со постара генерација и убаво да се соработува со нив. Обуките се реализирани во рамки на договорот за обука за занимања кои се побарувани на пазарот на трудот, склучен меѓу Агенцијата за вработување и спроведувачот на обуките, Отворен граѓански универзитет за доживотно учење, поранешен Работнички универзитет.